Почитувани граѓани на општина Берово, почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ. На денешната седница, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Берово, согласно статутот на партијата и насоките и одлуките добиени од Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, едногласно донесе одлука од членството на партијата да ја исклучи досегашната пратеничка Емилија Александрова. Со својата постапка и поддршка за уставните измени кои ја даде на вчерашната седница, Александрова ја погази волјата на граѓаните на Македонија искажана на референдумот од 30 септември, како и партиската одлука за почитување на таа народна волја при изјаснување во Собранието. Како спрема наша поранешна сопартијка, ние членовите на ОК Берово не навлегуваме и не ни интересира кои се мотивите за ваквата нејзина одлука. Таа е нејзина лична работа и со тоа ќе мора да живее целиот живот. Таа, за жал, и нејзиното семејство и идните поколенија. Веруваме дека ќе има објаснување за оваа предавничка постапка, барем пред нив и пред Бога, затоа што нивниот суд е оној најважниот. Со судот на ВМРОвците и македонските граѓани за својата постапка и за она што планира да го прави во иднина, вие, пратеничка Александрова, ќе морате самите да се изборите. ВМРО-ДПМНЕ не може и нема да стои повеќе позади вас. Бараме да покажете барем малку доблест и да го вратите мандатот кој го добивте како кандидат на листата на ВМРО-ДПМНЕ на граѓаните кои ви го дадоа, а вие максимално ги изневеривте. Како претседател на ОК Берово, на крајот само да истакнам дека сум крајно разочаран затоа што сум соработувал со таква личност во која сум имал целосна доверба, на која секогаш и од срце сум им помагал онолку колку што сум можел. Со вашата вчерашна постапка направивте да се срамам поради тоа и од сопартијците и од чесните Македонци. Ти, Емилија, својот пат го избра каков и да е. Ти за нас во иднина ќе бидеш само срамно минато. Ние, вистинските ВМРОвци, ќе продолжиме по нашиот пат со верба и љубов во Македонија и зачувување на вековното име. За среќа, сега без такви како тебе. Да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Македонија.